Претседателот Иванов е одликуван со наградата Неговата светост Патриарх Московски и на цела Русија Алексеј Втори за 2016 година, што ќе му биде врачено од патриархот на Руската православна црква Кирил на свечена церемонија која ќе се одржи денеска во храмот Христос Спасител во Москва. Престижната меѓународна награда која му се доделува на претседателот Иванов претставува признание на неговите заложби во зајакнување на меѓуправославните односи, улогата на религијата во општеството и воспоставување, односно јакнење на принципите на верска толеранција. Наградата ја доделува Меѓународната општествена фондација за единство на православните народи за извонредна дејност во зацврстување на единството на православните народи и за утврдување и промовирање на христијанските вредности во животот и општеството. Носители на наградата за 2016 година, покрај претседателот Иванов, се и поглаварот на Коптската црква патриархот Тавардос Втори и градоначалникот на Москва Сергеј Собјанин. Иванов денеска на средби со патриархот на Руската православна црква Кирил и со епископот Тихон, викар на патриархот Московски и на цела Русија. Македонскиот претседател ќе присуствува и на божествената литургија во храмот Христос Спасител во Москва. Утре претседателот Иванов ќе има средба со претседателот на Руската федерација Владимир Путин. Според најавите, средбата е закажана за 12 часот.